Градење капацитети, информирање и обезбедување поддршка за граѓанските организации се дел од целите на Граѓанскиот ресурсен центар. Од февруари 2018 до сега обучивме над 300 претставници на граѓански организации. Обезбедивме менторска поддршка, инициравме академија на онлајн обуки, а доделивме и осум партнерски грантови за организациски развој. Преку нашата мејлинг листа редовно ги информираме организациите за повици за финансирање, обуки и други случувања. Организациите се информираат и едуцираат за актуелни теми на нашите дебати и конференции. Но важна ни е и соработката со државните институции со кои што активно работиме на креирање на овозможувачка средина за развој на граѓанското општество. Покрај Скопје, локални ресурсни центри отворивме во Штип и во Гостивар. Од Скопје, добре дојдовте во Штип. Ресурсните центри се место каде организациите се вмрежуваат, организираат настани и добиваат наша поддршка. Преку Хелп Дескот одговоривме на барањата на организациите, а исто така обезбедивме поддршка и на терен преку мобилните ресурсни центри. Во време на пандемија одговоривме први и обезбедивме бесплатно користење на Зум платформата. И тоа не е се. Qendra e tretë e resurseve, e cila ofron mbështetje për organizatat lokale në rajon, gjendet në Gostivar. Në ndërkohë, ne ndamë shtatë grante aksionale për avokim në nivel lokal. Organizatat kanë përmirësuar situatën në disa fusha: mjedisi jetësor, çështjet gjinore, të rinjtë, komuniteti rom dhe fusha të tjera. Me fillimin e pandemisë, ne siguruam fonde për organizatat të cilat ndihmuan mbi 1000 qytetarë në kushte të vështira ekonomike përmes ndihmës humanitare dhe përkrahjes. Во насока на подобрување на состојбите на ромската заедница, работевме на иницирање и формирање на локална акциона група за застапување. Имавме убави идеи, убави иницијативи. Инициравме чистење на депонии, работевме на тоа и чистевме една голема депонија. Дадовме силен придонес за заедницата. Преку овој проект обезбедивме храна за најзагрозените ЛГБТ лица од целата држава. Граѓанскиот ресурсен центар ни помогна да ги зајакнеме нашите капацитети, додека нивните центри ни обезбедија сигурни и безбедни простори за нашите обуки и настани. Преку партнерски грант за организациски развој од Граѓанскиот ресурсен центар ги зајакнавме нашите капацитети за стратегиско планирање и организациски развој. Под менторство на нашата партнерска организација Младински совет Прилеп го изработивме стратегискиот план на Инова Лаб за идниот плански период. Продолжуваме да ги јакнеме граѓанските организации, за тие да бидат ефективни и отчетни независни чинители. Посетете не, ве очекуваме. Граѓански ресурсен центар, секогаш тука за вас, граѓаните.